Во селото Радобор, општина Могила, денеска се потпиша меморандум за соработка помеѓу Сдруженијето за рурален развој, ЛАК Агролидер, Ветеринарната комора на Македонија и Ветеринарниот факултет при Универзитетот Свети Кирил и Методи од Скопје, кои отпочна иницијатива преку која на македонските сточари ќе им се обезбедат нови локални услуги, кои ќе ја зголемат нивната продуктивност и конкурентност. Една од овие услуги е професионален софтвер, кој ќе служи за потребите на сите чинители на секторот, од сточари и ветеринари до млекари и општи клиники. Овој софтвер ќе ги содржи сите релевантни податоци за ветеринарните услуги и здравието на животните на фармите, што е особено значајно за квалитетот на сточарските прехранбени производи и јавното здравје. Проектот е финансиски поддржан од USAID. USAID веќе неколку години го поддржува формирањето на локални акцијски групи кои се дел од еден пристап на Европската унија за локален рурален развој. А ЛАК Агролидер е една од првите вакви организации формирана во 2012 година и од тогаш до сега работат заедно со приватниот, јавниот и граѓанскиот сектор на спроведување развојни иницијативи, особено во однос на подобрување на продуктивноста на фармерите во регионот. Оваа заедничка иницијатива помеѓу ЛАК Агролидер, Факултетот за ветеринарна медицина и Комората за ветерина е еден проект кој беше идентификуван заедно со фармерите, значи беше направен за да ги адресира нивните потреби и е пример за како локална та заедница може заедно да придонесе за развојни проекти. Просто кажано, ова е една иницијатива која потекна од заедницата и е наменета за заедницата. И како таква е пример како локални организации може да се обединат за да се развива еден регион. Од ЛАК Агролидер рекоа дека тие ја имале честа да бидат еден од грантистите за проектот за развој на деловниот екосистем, кој што е поддржан од USAID, и ќе работеле на полето на продуктивноста и пазарниот успех на македонските фармери, поради тоа што Пелагонискиот регион бил најпознат токму по сточарството. Изразувам благодарност до Факултетот за ветеринарна медицина и Ветеринарната комора на Македонија, што излегува во пресред да бидат соработници во воведување на нови советодавни услуги, нови методи, се со цел да внесеме добри практики и да го зголемиме знаењето и навистина да направиме позитивен импакт во она што треба да биде сточарство денес и да се зголеми продуктивноста, со тоа и ќе би се зголемило и приходот кај самите фармери, што директно влијае на локалната економија, во едно и на регионално и на национално ниво. Она што е особено битно, дека освен во работата, во делот на економскиот развој, ќе бидеме насочени во работата на безбедност, заедно со комората ќе се работи во изработка на интегрирана ветеринарна програма, која што има за цел да го промовира и концептот за едно здравје, потоа во делот на безбедност на храна, поведување на добри практики на исхрана на домашните животни, подобрување на генетиката и воено воведување на нов модел на заедничка соработка помеѓу фармерите, се со цел меѓу себе да споделуваат знаење и искуства и заедно да имплементираат нови методи за да бидат поконкурентни на пазарот, а воено и да имаат подобра позиција освен на пазарот и да можеме да ја пласираме производи надвор на нашата земја. Од Ветеринарната комора на Македонија рекоа дека ветеринарната струка е тесно поврзана со сточарскиот сектор и тие биле во една взаемна корелација. И, имаме задоволство да бидеме присутни во една успешна приказна, во една успешна фарма. Секогаш за секој успешен проект во фармерското производство мора да стои добро устроена ветеринарна струка, затоа што ветеринарната професија се бави со таа представува практично една од најважните алки во вредносниот систем во сточарското производство, тоа ви е здравствениот статус и здравствената исправност на храната, практично која што значи императив за втора работа е без успешни нови технологии во сточарското производство. Ние, во живејќи во овој свет на глобализација, каде што конкуренцијата е немилосрдна, не можеме да држиме чекор со развиените економии. Факултетот за ветеринарна медицина се вклучувал за да направи трансфер на знањата од теоријата и практиката. Со цел зголемување на продуктивноста на сточарското производство во Македонија преку имплементирање на најсовремени протоколи за вештачко осеменување со употреба на најсовремени средства во проектот. Меѓу другите клучени и колега кои што току се врати од после својот долгогодишен престој, односно повеќе месечен престој во Америка, за да
новите созданија кои што таму ги истекна, ги имплементира тука, еве точно со поддршката на сајт. Договорот за овој проект се склучи на фармата на Пеце Шамбевски, фармер од селото Радобор, кој поседува околу 160 грла на добиток. Шамбевски рече дека за него оваа соработка била почеток на нешто ново, за кое мислил дека ќе оди во добра насока со USAID, затоа што и предходно, пред 5 години, имал добро искуство со USAID, со системите капка по капка. Во моментов се вкупно се 160 грла, од кои сите се пуштени систем слободни. Тоа е нов систем европски, по сите европски закони. Тоа значи да не биде врзано на синџир кравата и да се измачува. Секој сака слобода, се движи слободно. И има голем бенефит од сето тоа. 2,5 тони на ден, млеко и 8,5 тона по крава на годишно ниво. Ако современо се одгледува и стручно се работи, мислам дека се преживува некако. Ако на оние стари начини на обработка со крави, прво е тешко и квалитетот е многу послаб, така да мора да се усовременуваме на некои нови технологии. Мора да се стремиме према Западов, да станеме конкурентни. Општина Могила, како што и самите знаете, се наоѓа во Пелагониската рамнина и примарна дејност е земјоделието, меѓутоа секако не заостанува и сточарството. Од 180 активни фирми, кои што се сите во приватна собственост, по големиот дел се занимаваат со сточарска дејност. Од цел овој проект веруваме и се надеваме дека ќе се воведат нови пракси кај сточарите и дека ќе се зголеми конкуренцијата на пазарот. Проектот на USAID започнат во 2017-та за развој на деловниот екосистем, цели кон зголемување на продуктивноста, приходите и работните места кај микро, малите и средните предпријатија во Македонија. Проектот соработува со бизнис асоциации и комори, финансиски институции, тренинг центри, како и компании кои сакаат да ги развијат своите синџири на добавување.